Е, ај, баш да видиме мајка ви шо маш избрала во животот. Не можам да те разберам, стварно не можам да те разберам. Мама не остави тука сите, се разведе од тебе, кидна за Америка, ти мртов ладец. Е, толку ја сакал мама. Нема врска тоа, бе, дечки. Ја и мајка ми уше кога се земавме, кажавме дека ќе имаме модерен брак. И се договоривме една многу важна работа. А ако на некој од нас двајца му здосади бракот, ќе си спакува куфирите и ќе се отиде од намокај што му е поинтересно. Не, па значи на мама е тени било досадно со тебе и со нас, чим фати дженам за Америка. Да, е двајца поздрав. Тој црнецот ти беше најважен. Не е црнец, бе. Човекот е белец, американец со мексиканско потекло. Како црнец? Не знам јас како да се понашам кога ќе ја видам, што да правам јас. Спонтано, бе? Па мајка ти е. Кој ќе дојде, ќе ја гушнеш, ќе ја бациш, како си мама, шо преј, шо ово, и си почне во авета, свега. Да не треба и тој мексиканецот да го бацам, нели втор татко ми е тој се. Абе, синко, бе. Не може со таква негативна енергија да пристапувате. Абе, ова ви е шанса на живота да киднете од овде. Значи, ќе дојде мајка ти, ќе дојде тој се шо е маш. Па малце циле, миле, малце трте, мрте, како сте, шо правите, многу сакаме да дојдеме во Америка, да видиме кај живеете, ви текнува. И она ќе ви каже, ај, дојдете кај нас на Кости и ќе киднете од Македонија и ќе се спасите од бедава. Па управо си, бе, тато, тука нема леп. Нема. Нема леп. Нема, како трнало и држава ќе нема. Да. Да. Па добро, тогаш, значи, мудро. Бато, циле миле со мама. Па исто тој мексиканецот, вај да онен таму некој спонзор. Да. Идат! Еве ги! Чекай! Мама! О, здраво, деца! Ух! Мамо, здраво! Здраво! Како си? Хозе, my first husband. Hello! Јас сум Хозе. Драго ми е Хозе. Хозе. Убаво име, стварно убаво име. Па птичичко Хозе, знаеш македонски да зборуваш. Еј! Па го научив не само да зборува, туку и пее. Пей, Хозе, нешто? Делетеа, парцетеа, па ќе биде наса најмила. Браво, Хозе, браво, мајстере. Коновар, донеси 5 текили овдека. А, не текила, Хозе пие само жта. Си го научила и понашки да пие. Да, све го научи. Мамо, како ви е со чичко Хозе? Како ми е, многу ми е добро. Хозе е прав джентлмен. Ме гушка, ме гали, ми купува подароци. Прав маш. Стварно ми е многу мило за тебе, мамо. Стварно. Фала. Епа, мамо, кога ќе не викнеш на гости таму кај вас, да видиме каде живеете, да прошетаме онака чисто. Е, Америка не цини. Македонија е рај. Овде е рај. То збориш, бе. Да. Ич не му се свиѓа на Хозе Америка, ич не му се свиѓа, многу ја засака Македонија. Па да дојдете на гости, ние сакавме, мамички. Не, нема да дојдете на гости, ние ќе си останеме овдека, нема да се враќаме за Америка, готово е. Ај, зезаш, Маре, не зезај. Македонија најубава на свет. Многу ја засака Македонија. Ти си, мамо, ненормална. Не, што е, бе, ни пропадна плана, бе. Место ние, кај нив да идеме, ми се тупна, они тука на нас. Озбилна си? Останувате овде? Останува? Зашто? Си. Много ја сака Македонија, Хозе. Шемаре, цел нормален свет од Македонија заминува за Америка, само ти и Хозе се враќате овдека. Значи, дали се слушаш шо преш? Деца ве сакат на гостија ти дојат во Америка, а ти се враќаш овдека. Така одлучиво. Па ти си лудача, бре, Маре. Значи, од мајка ви немало и ке нема леп. Деца, си одиме. Да. Тишечко, Хозе, си најголем кретен што ги имам запознаване во животот, а ти, мамо, више да не си ме побарала, заборави. Ја не ќе ма те видам тебе, а тебе мексиканец, па ич не ќе ма те видам. Што бидна, Маре Мори? Изневерени очекувања, Хозе, ама ти тоа не можеш да го разбереш. Конобар, дај две жути, жити се!